Que ti doi d'am vecere a sposadova, che ti legnam pivco e a sna pernica, che ti doi d'am vecere pencer o glori, ljubom što ti nosam, che ne izgori. Песната «Ке ти дојдам, ке ти дојдам» и на вистина ни дојде, добре дојде спасен во тимот на Везелка. Добре ве најдов.
Zase uspotiv malku peki ova pesna. O, koj ne se potin ova prekrasna tako pesna, si te igrame. Adriane, ja sakam da go pozdravam se jedna pregradka, najpopularnijot čovjek bo svet od periodov, a na vizina nije zadovoljstvo što si na ova scena na vizilka. За мене уште поголемо задоволство, верувам дека со вашето и со моето присуство ќе им го разубавиме неделното поплане на нашите гледачи на ова прекрасна емисија. Секогаш не чекаат во истото време сите наши гледачи, затоа што ова везелка не само што наша, туку е и на нашите гледачи. Се разбира, затоа сме и ние тука. Така. За нашите гледачи се разбира. Почитувана публико, покрај екраните, почитувани гости во студиото. Добре дојдовте во везелка. Овој пат во вашата омилена емисија Везелка ќе ве прошетаме во крајниот источен дел на нашата татковина Македонија. И доколку ја погледнете картата на Македонија од било која перспектива, не можете да не го забележите доминантниот грациозен планински масив Осогово. А доколку не сте биле во Осогово, многу пропуштате. Впрочем, таму ќе ве пречека изобилство од бои. Неодамна бев и видов раскош од златно-жолти пейсажи. Ќе направите прекрасни фотографии, ќе видите ендемични видови и ретки растенија. Впрочем, доколку сте на Осогово, ќе ве мами целата таа слика со воздишки и ќе останете без див. Ја се сложувам токму со ова што го кажа мојата колешка Бела. Едноставно е волшебно Осогово, особено во овој есенски период, нели, боите на природа да си го прават своето. И за оние кои што не биле во Осогово, препорачуваме да го прошетаат тој македонски крај. Ние со оваа емисија ќе успееме, се надевам дека ќе успееме и ќе се обидиме да ви го доловиме сето тоа што ние го видовме во тој крај, почнувајќи од тие обичаи на Осоговскиот крај, од прекрасните нели јадења, а се разбира тука е неизбежно и македонската песна. Осоговијата е регион кој што со векови наназад има направен од лабоки траги во традицијата, а современиот начин на живот, модерниот начин ги има оплеменето и разубавено. Ете, тоа е, драги наши, нашата Македонија и нашиот преубав крај Осоговијата, кој што ние деновиве имавме чест да ја шетаме. И останете со нас во наредните 2,5 часа, ќе дознаете се, може би, за работи што не сте чуле и не сте виделе. А таму исто така и познато ловиште можете да пробате. И дивеч на најразлични начини. Тука се оризовите полиња, ке каснете сутлијаш, ори става, понатаму лапа, традиционален специјалитет токму од тој крај, а тука се и сармичките, баниците со ориз и какви се не други специјалитети. Останува да другаруваме заедно во наредниот период, драги мои, и да ви посакаме убаво неделно попладне заедно со сите гости од Осоговијата. Уживајте во денот. Постојат многу легенди за тоа како Осогово го добило името, но најпознатата е онаа според која потекнува од старите саксонски рудари кои во минатото на ова подрачје ископувале злато и сребро. Приказната вели дека името настанало со спојување на зборовите од старогерманскиот јазик «осо», «господ» и «гов» – «место», што значи «божјо место». И само треба да појдете еднаш и да ви се потврди дека ова навистина е Божјо место. Великодушниот народ, населен помеѓу Славишката котлина на север, Кумановската котлина на северозапад, Пробиштипско-Злетовскиот слив на запад, Кочанската котлина на југ, Пијанец на југоисток и Струмскиот басен со Кјустендилската котлина на исток, раскажува за убавиот живот во ова парче од нашата Македонија. Дишевме чист воздух и ги разгледавме убавините од кои никој не останува рамнодушен. Релефот на Осоговскиот планински масив е представен со високи, зарамнети и долги планински била. Руенското било представува вододелница помеѓу сливот на Вардар и Струма, Соколско, Калинкаменско. Значен релефен елемент се речните долини кои се одликуваат со клисури. Најпознати се Тораничка, Каменичка река, Оризарска река. Во Оризари го посетивме етноклубот Лјупчо Сантов, кој постои десетина години.
Украсен со автентични предмети од минатото, карактеристични за овој регион, истакнати носии и музички инструменти од фолклорот, седнавме на традиционалната македонска софа. Овде е архивирано целото богатство од дипломи, награди, признанија на фолклорниот ансамбл, во чии ора ќе уживате во текот на оваа везелка. Нашиот прв гостин во денешното издание на Везелка е еден млад, надежен пејач и навистина се радувам кога млади пејачи стапнуваат на оваа сцена. Раде Младеновски, ќе ти посакам добре дојде и драго ми е што те имаме овде. Најпрво ви се заблагодарувам што одвоивте време и ме повикавте во оваа прекрасна емисија. Поздрав за сите македонци што ја гледаат оваа прекрасна емисија и во Македонија и надвор од неа. Со оглед на тоа што оваа емисија ја посветуваме на особовијата, ќе те прашам веднаш дали си бил во тој крај? Дали... Ако не сум бил, дури сум имал доста и свирки баш таму во особовијата, Кочанско претежно. Тоа значи дека може да издвоиш некој убав предел. Што е она што најмногу ти се допаѓа од особовијата? Па зимски период би рекол пониква. Сите сме согласни тука со тебе, јас мислам дека во во студиото. Да, зимскиот период Пониква би ја извел како прекрасно место. Сега све повеќе се развива и се развива и све поубаво и поубаво станува. Раде, овде си да не расположиш со песна, со која песна одлучи да ни се представиш денеска? Па со Голем Бекрија. Одличен избор. Повели да те чуеме. Блазе мајка, што ме родила. До века
повеќе од јасно е дека кога зборуваме за Осогово, на вистина се мамат воздишки, на вистина остануваме без здив. Но за сите оние кои што не сте биле во Осогово, ние се обидуваме да ви го доближиме преку екраните, но и да ви објасниме подетално со помош на нашите гости зошто треба што поскоро да отидете во овој крај на нашата татковина. Впрочем, овде ќе им посакам добре дојде на нашите две прекрасни дами, Ивана и Зана, кои што ни пристигнуваат од општина Кочани. Добре ни дојдовте. Добро ве најдовме. Поздрав од Кочани. Што е она што мора да го видат туристите во овој крај на Македонија? Па така, Кочани, како најпрво, се наоѓа на истокот на земјата, се наоѓа во подножјето на Осоговските планини. Па како наш најголем бисер е Пониква, тоа со Осоговските планини, туристичкиот центар Пониква, кој што изобилува со постојано со посетители од земјава и од странство. Исто така, нашиот туристички центар е полн во текот на целата година, не само во текот на зимото, туку и во летото и во другите годишни времења, бидејќи има разни работи да понуди на за сите вкусови. Кога ќе се спомене Кочани, прва асоциација што им паѓа на ум на сите е кочанскиот турист. Нели, јас би сакал малку повеќе да се сврнеме на кочанскиот турист, бидејќи навистина заслужено го има добиено тој епитет за најубав и најдобар кочански орис. Дали се прават манифестации околу кочанскиот орис и зошто токму тој производ е автентичен за Кочани? Така е, кочанскиот орис е брендот на Кочани, нашата специфична култура со која што ние се гордееме кочанчани и поради него организираме една доста позната традиционална манифестација во Кочани, која што оваа година се одржа по 32 пат, што значи дека уште од 1992. Така е стара веќе. Апсолутно. Така е, 32 години поред. Целта на оваа манифестација е да го зачуваме традиционалното во сето тоа, односно традиционалното зажнејување со срб, вршитбата на орис и се останато што било во минатото да го пренесуваме и да не се изгуби онаа традиција која што била во минатото. Дали условите за одгледување на орис ги има само во Кочани или може би и на друго место во Македонија? Па затоа е автентичен тој производ како кочански орис. Во Кочанската котлина се разбира дека е условите се најповолни, затоа токму кај нас е специфична толку оваа култура. Оваа година 32-та манифестација поред денови на кочанскиот орис траеше од 29 септември до 1 октомври. Тоест траеше многу повеќе, но оние главни три денови кои што беа финалните настани се одржуваа токму во тие три дена. Претходно започнавме со изборот на жетварската убавица, која што чисто избор оваа година се одржа првпат по електронски пат и може да учествуваат сите граѓани кои што сакаат да гласаат со допаѓање на Facebook страницата на фотографиите на за најубавите жетварки и девојки. Во тоа во Народна Носија. Апсолутно, така е, точно во етно стил. Понатаму случувањето ни започна на 29 септември со официално отварање на манифестацијата во градскиот парк, крунисување на жетварската убавица. Имавме уличен театар со огнено шоу исто така од страна на бугарска група Fireter и настап на домашни кочански бендови во однос на првиот ден. Еве накратко едно резиме околу целата манифестација. Вториот ден во саботата понатаму имавме ни се случуваше едно големо празнично дефиле низ кочанските улици, каде што учествуваа сите јавни институции, здружение на граѓани и се она кое што сакавме граѓаните и гостите да го видат во Кочани. Се она што општина Кочани го поседуваше, беше представено токму на тој ден и пред домашната публика и пред гостите од страна, а ги имаше доста многу. Јас верувам дека ова ќе побуди поголем интерес кај нашите гледачи. Се согласувам. И во една таа манифестација ќе биде се попосетена. И помасовна, се согласувам. Јас еве би се пофалиле дека оваа година успеавме за разлика од минатите години и културата и воопшто самата манифестација да ја кренеме на едно повисоко ниво, бидејќи навистина имавме на прелубава програма оваа година. Јас не успеав да не бев таму, но гледав фотографии и навистина прекрасно изгледа, но покрај оваа манифестација можете да се пофалите и со други културни настани, нели? Апсолутно така е. Во однос на оваа манифестација денови на кочанскиот орис, годинава ја завршивме со традиционалното зажнојување во село Мојанци во Кочани со културно-уметничка програма и со големиот концерт Македонија во срцето на Осиме во градскиот парк. Во однос на останатите културни манифестации имаше доста во текот на оваа година. Само дел од нив, ДАФ, Драмскиот аматерски фестивал, кој што оваа година се одржа 60-тото издание на истиот. Подразбира
драмски представи кои што се играа во Кочани од надпреварувачки карактер. Понатаму за Петровден, патрониот празник на градот Кочани, подготвуваме секоја година една убава празнична програма. И оваа година сета таа програма ја завршивме со еден убав концерт на групата ДНК. Понатаму би се пофалиле дека оваа година за прв пат организиравме новогодишен базар, т.е. хепенинг и великденски хепенинг. Во светски трендови. Апсолутно, да, така е. Сопоставување мали дрвени кукички во градскиот парк, каде што граѓаните можеа да си купат топло вино за време на божигните празници, рачни изработки, колачиња, храна. И сето тоа беше зачинето со концерти, музички настапи и навистина имавме убава празнична атмосфера. Истото ќе го повториме сега повторно за нова година. И како едно од најголемите манифестации ни се случува деновите на Кочанскиот Орис и ги има уште многу, а за следната година ќе бидеме уште подобри. Верувам дека има премногу манифестации во Кочани, а тоа значи дека Кочани може да се посети и како туристичко место, нели? Апсолутно, така е. Има активности, има и места кои што треба да се видат. Согласувам, така е. Нели? Така, покрај Пониква, што кажав за туристичкиот центар, исто така гледачите може да посетат езерото Градче, кое што започало да се гради уште во 1958 година, изобилува со убава природа, може да служи за рекреација, за одмор, исто така и застапен е и риболовот. Нашите риболовци таму често одат на риболов, може да се одморат, исто така и располагаме со убави пешачки зони, каде што кочанчани редовно одат да пешачат кон брана Градче. Прекрасни дами, ќе ви се заблагодариме што сте заедно со нас во Везилка. Навистина сте прекрасно друштво. Овде ќе го затвориме разговорот со вас. Спасен, може да продолжиме со музика? Јас почитам да одиме повторно со песна, нели? Бидејќи нашите гледачи очекуваат добра песна. Одиме и понатаму со музика во Везилка. Уживајте.
ти си или ангел, ти си Ана Нокия в моя отра. Добар ви ден, почитувани гледачи на нашата и ваша везелка. Денеска екипата на Алфа Телевизија ве носи во Осоговскиот регион, поточно во градот Кочани. Навистина, упорноста и амбициозноста на младите луѓе од овој регион допринесува многу за развојот на туризмот и угостителството во истоимениот. Еден од нив е Александар, собственик на хотел и ресторан Аледар Премиум. Растат, се развиваат, а воедно сите ние сме горди на нив. Одиме да влеземе внатре да видиме што се случува. Здраво! Здраво, Александар! Одлично ти, како си? Леле, колку се променето овде? Од пред една година како друг објект се е друго. Ајде да ни раскажеш. Александар, морам да им кажам на нашите гледачи од како прв па дојдов овде пред 2,5 години, патот кога и да ме носи овде преку Кочани, нема теорија да не дојдам во Аледар Премиум на Аледар Појадов. Зошто? Оти очите ми јадат. Погледнете го традиционалното котле кој ќе ве послужат со чорба утринска. Па ови убави салатки, па мекиците, нашите традиционални колбавчиња, кисело млекце, па дури и чашка винце. И овдека, од овде си одиш среќен, задоволен, исполнен. Овдека е пречекан секој еден гостин на истиот начин, со сите мераци. Но затоа, драги гости, тука ни е и Александар, собственикот на Аледар Премиум, кој што ќе ни раскаже се како ја создадовте ова убавина, Александар. Се почна пред 18 години, кога татко ми го купи ресторанот тука. Најпрво беше за ресторан за свадби. Го реновиравме го, кога татко ми го зема тогаш, го реновиравме. После тоа почнавме, направивме и летна тераса, значи го продолживме тоа, го реновиравме хотелот и сега дојдовме до овој момент, да речеме, 18 години, успешна угостителска работа, браво. Па се гледа, се гледа од приложеното. Бидејќи такви не беа потребите, сега имам алакарт ресторан за зимно и за летно време. Не можев да го препознам, вие сето тоа со брзина на светлината го правите. Так, многу на брзина. Многу амбиент, многу пријатен. Да. Гледам луѓе врволешница, влези, излези, чорби, така, појадоци. А сега, како што ми кажа и твојот персонал, вика сега ќе почнат Адриана, имаме подготовките за ручеци. Значи бизнис ручеци, семејни ручеци. И се е тука, значи, за потребите не само на кочанчани, така? Так. Туку и за целиот регион гости имате од цела Македонија, нели? Но и тука се сватбите, каде што радостите ги споделуваат гостите на таа убавина што сте ја направиле. Так. Ја реновиравте и салата за свадби. Ја реновиравме комплетно. Значи, еве, сите млади гости, сите млади влюбени, кои што се размислуваат каде да ја направат својата свадба, се знае одговорот е Аледар Премиум, тука, сите нишани за младите, така? Така. Одлично. Направивме убава сала за свадби, комплетно реновирана, модерна, еве, нека повелат слободно, сите кои сакаат да видат таа убавина и да си ја направат слабата од бајките. Така. Да. А колку имате сместувачки капацитет? Колку соби имате? Имаме сместувачки капацитет за 30 луѓе. 15 соби. 15. Може да биде некој трокреветни, зависи потоа. Меѓу тоа отприлика околу 30 луѓе. Исто така и собите. Хотелот ни е сега комплетно реновиран. Предходното реновиране ни беше пред 8 години на собите. Сега комплетно исто ни реновиран хотелот. И сега поднесуваме до Министерство за да ни дозволат дозвола за хотел за 4 звезди. И тоа очекуваме да биде во секој момент. Браво! Ти како млад човек, секако во соработка со брат ти, така, да, двајцата, так, так. Постојано, што ми се допаѓа, го испраќате персоналот на обуки. Да, постојано. Секоја чест,
На вистина морам да кажам дека тоа е за јавно да ве пофалиме. Значи, не стоите во место. Така. Вие сакате да одите напред. Сакаме да се напредуваме. И инвестирате во вашиот персонал. Така? Така. Сакаме да се напредуваме. Сакаме на гостите што кои ќе дојдат тука да ја остави еден посебен впечаток и тоа да им биде да им биде во главата како утре кога ќе дојдат во Кочери да бидат валедар. Така. Да. И се трудиме тоа и го работиме успешно. Браво. Браво. Исто така и вработените во кујната се многу благодарни за тоа и затоа што и верно соработувате со години и се разбира. Значи сем свадбите, ручеците, појадоците, вечерите, туристи, странски туристи, имате гости? Имаме, да. Да? Имаме доста гости од страна, посебно сега и откако го реновиравме хотелот. Имаме туристи од страна да во сместувачкиот капацитет, така да супер. Фала му на Господ, работава ние одлично сега за се. Браво. Да не се жалиме, грео таа. Да. Браво, секако. Исто и персоналот, извините, прекинав, персоналот не е многу задоволен од соработката, да речеме, со нас како газди, исто и тие како вработени, имаме пријатен амбиент, пријатна работа. Тие се тука веќе, имаме луѓе што се тука 18 години, што е самиот почеток задржани. Тоа се можда 4 или 5 луѓе што ни се тука. Браво, да. Значи кога ќе слушнам Александар такво нешто, дека од само отварање е се уште истиот да. Персонал, тоа ни зборува и за нив и за вас. Така, така. Е, сега, пошто ова и исто така и индустријски град Кочани, така и производства и бизнес партнери доаѓаат од целиот свет. Обичајно кога ќе престојуваат кај вас, каде ги упатувате, кои убавини да ги видат? Па има доста што да се види во Кочани. Имаме го споменикот на град Кочани, тука се наоѓа блиску. Имаме спомен куќа, имаме многу интересни работи за Кочани што може да се видат. Имаме и Осоговијата секако Пониква тука. Пониква, да. Верувам дека сите ќе ја посетат Пониква, нели? Ние ќе мора да направиме неколку везелки за овој регион, за Осоговскиот регион, затоа што навистина има што да се посети и што да се види, а вие сте битен центар за развој на туризмот и угостителството токму во овој крај. А ни се пофали со преубави специјалитети, нови специјалитети. Ние ќе ве чекаме утре да ни дојдете во везелка, да ни ги испратиш твоите готвачи. Таму ќе ги очекува една убава атмосфера, како и овде во нашето студио, со музичари, со пејачи, со фолклор и така натаму, каде што сите ќе уживаме во вашите специјалитети. И Александар, да ми подадеш од котлето, таа убава чорба. Како мириса, леле, како мириса. Поминав сега покрај едни гости тука што јадеа чорба и веднаш посакав доволно, веднаш посакав и јас да ја пробам. Значи, суштината е во тоа во ова котле да лежи ваква традиционална чорбичка. Така направена, како дома мајките што ја прават. Превкусна телешка чорбичка. Да. А потоа ќе пробам и оце. Да наздравиме здрави. И се гледаме со твоите утре на везелка. На здравје, ние го продолжуваме нашето патување понатаму. Почитувани гледачи, вие што току видовте како јас си поминав во хотел и ресторан Але Дар Премиум. И да ви кажам, нема некој што не сопира таму. Дали на појадок, на ручек, на вечера, на сите ти убавини, па како што спомнавме Осоговијата тука и Пониква, одите на Пониква, еве сега доаѓа зимата, ке си застанете во Але Дар, ке си каснете, пивнете, дури можете и да преспиете. Тоа се убавините и оно што го кажав на најавата, дека во тој регион традицијата си направила длабоки корени, новие современи млади дечки направиле оплеменување на сетото, а ја задржале својата традиција. Што е специјалитет на куќата Але Дар Премиум? Специјалитет е исто на Але Дар селско месо. Така.
Добро, ти раскажувај ми, а ја ќе си пробувам, важи? Тоа е свинско месо. Добро. Печурки. Во сосот. Хопла и подпечено со кашкава. Добро, а? Ле, не да е добро, Андреј. Ох, леле, како да ти кажам колку е добро, предобро е ова. И навистина на убав традиционален начин сервирано во бакарни тави. Ајде да преминеме и во овој дел тука. Андре, ти да ни кажеш, ти како млад, значи ја пратиш современата кујна и имплементираш во Аледар премиум. Да. Ајде. Како заправо, салата имаме нашето наменито што е Аледар салата. Да. Тоа е тајна, ама може и не. Да. Ако сакате да пробате, да ви ставам. Сакам бе, Андре, од вашите раце, се сакам, се што сум пробала. Имаме... Кај вас за срце ми се е фатило, за срце, леле. Доволно за да можам. Гледајте, драги гледачи, колку имам за пробување. И после ништо не ме собира. Имаме јабука карамелизирана во неа, рукула, айсберг, ченка. И се тоа измиксирано и направено во салата. Леле, каква салата! Много е добро, знам. Алал да ви е, дички, алал да ви е. Алал да ви, ово е нешто фантазија. Друго, на менито имаме роловано пилешко. Така. Со зденка, топено сирење, говецка прашута и чедар. Раце златни, погледнете го дизајнот на чинијата. Дај ве, тука е Венцо, ти избори си. Венцо ќе ме послужува. Да. Исто така, како што Кочани е крадо на Оризо. Така. Донесовме лапа. Лапа. За во деновите кога се пости. Со афионско семе. Значи, тоа е дел од традицијата. Еве, драги мои, што кажа во таков еден урбан амбиен, вие можете да пробате и кочанска лапа. Тоа е дел од традицијата на Осоговијата, поточно и на Кочани. Друго малку на модерен стил, малку селекција на сирења, прашути. Така. Јаткасти плодови. Значи тоа оди во ладно предјадење, да. Која ќе ви дојдат гостите што се љубители и уживатели на кашкавалите и сирењата токму од тој регион. Селекција од млечни производи и пршута, да. Браво, браво. Понатаму... Друго имаме морски плодови, лигни и ракчиња. Лигните браво, се... браво, браво за оваа војска од Аледар. Навистина големо браво. Еве, ова морам да го пробам, затоа што ги пратите и модните трендови во гастрономијата и едноставно имате изострен вкус во кујната. Затоа што нели ви доаѓаат гости, странски туристи, покрај традиционалната кујна они сакат, може некој јаде само морска храна. Морска храна. Они се погрижуваат драги. Имаме значи, сте по нешто. Добро. Што му ставите ваков вкус да има? Тајна. Та е тајна. Како е ова добро, како е ова вкусно. Значи имаме и лигни. Исто така. Покрај ова телеската чорба, што може друго исто да... Исто така, Венцо, колегата, го направива тавче-гравче за вас. Браво, бе, Венцо, дојди да те гушнам, бе, браво. Ти, ја ти кажав дека многу јадам гравче. Значи... Андреј е задолжен повеќе за модерната кујна, а Венцо за традиционалната. И кога го имате овој спој, знаете што настанува бомба на вкусови. Токму таа бомба е овде. Браво, ќе си пробам сега од ова гравче, кој што ми изгледа... Фантастично е. А овде е на жена ти дома што ти има. Ој, нане, богато со диво нане, прекрасно. Го имаме и оризот, да. Кој што е неизбежен дел. Ово е посен ориз. Се знае дека нема семејство во Македонија што не јаде. Не јаде ориз. Така, домашни лепчиња, секогаш и во секое време топли. За со чорбата. Е, па да ти кажам, иако ја јадев кај вас, морам пак малку да си макнам. А што е тоа со смоквите? Од крем сирење и смоква, дива смоква, тоа газдарицата наша го правеше сладко од смоква. Младата? По старата. По старата, да ја поздравиме, како се вика? Лилијана, Лиле. Лилијана, поздрав до вас.
Секоја чест, значи, за сладково, леле, се смее сладкото, браво. А тука имаме и чизкейк, кој што е рецепт посакуван, десерт посакуван. Да, да. Највеќе се троши. Со микс од овошје. Кој што го има многу во Осоговијата. Да. Така, понатаму. Исто така имаме свинско филе на медалиони, сервирано на скара. Браво. Медиум печено. И во аранжман со копар. Копар. Имаме ребро во фурна. Ребро во фурна. Гарнирано со компири, правени во фурната со ребрата. Но не е обично ребро. Ова се крчка цела ноќ, цела ноќ во Мируди, што само они се ја знаат рецептата. Така. Имаме и сутлијаш. Овој сутлијаш не го давам на никого. Кој да сака да го проба, јас не давам од него. Значи, едвај чекав, значи, пресен да. Сутлијаш, така? Да. Ке го пробаме сите. Целата екипа ке го пробаме. И сега, ова салата, исто така, така, со моцарела и песто. Симаме веќе и почнува времето, сезоната на живата туршија. Краставички, феферончиња, луковина за чорбата, може и за солепче да си мацкате. Значи, 3000 комбинации имате. И сега, драги мои, значи имаме и пастрмајлија, не може. А да немаме пастрмајлија, така? Да. Која прави пастрмајлијата? Пастрмајлијата ја прави писмајстор Ано Јованов. Значи, тој е добар дечко. Ано, си бил добар дечко! Бакнеш и за тебе дека си бил добар дечко. Браво, браво! И неја ќе ја пробаме како изгледа на лик. Најдобра е во истокот. Така, но дека ни изненадува со многу специјалитети, тоа е факт. Значи, во Осоговијата, драги мои, имате многу, многу голем избор. Значи, природа, прошетки, убавина се, но и она што ќе го вкусите таму, ќе ви остане за цел живот во спомен. Нашиот Аледар Премиум се погрижи дури и ова убава свежа риба да ни ја донесе, така? Да. Да си земам од рибчето. Не можам да издржам повеќе. Леле, спасен, па чекај сега, Па сега беше, сега пиеше, сега ми се бркаш у работава. Се извинувам, знам дека мојата обрска не е околу храната. Да, ти си кај музиката, кај гостите, јас сум кај храната. Покрај сето тоа што гледам на оваа прекрасна трапеза, така? Не можам да одолеам. А и секогаш, кога сум ја гледал оваа емисија, покрај тоа што уживам во прекрасната концепција на таа емисија и во убавата песна, морам да бидам искрен. Секогаш сум ти бил љубоморен затоа што имаш таа привилегија да ги вкусуваш овие прекрасни храни. А баш денес, нели кога се спомнува за Аледар, еден од најубавите ресторани со најубавата храна, навистина не можев да издржам, а да не ти влезам во кадар. Леле, спасен, ми ја побрка работата. Знам дека не е по сценарио ова. Ама, слушай, ако не е по сценарио, пак си јадеме. Гледе колку имаме вкусни работи. А, чекай сега, ти знаеш колку... Мислам дека многу пати имаш пеено во Аледар. Често пати гостувам во Аледар и морам да ти кажам една интересна случка. Мислам, интересна. Еднаш имав поради спетно околности, требаше да спијам во Аледар и останав, му се јавив на собственикот на Аледар Александар да ми обезбеди нели простор. Спиев вечерта таму, кога се разбудив утрото, неговата мајка ми го направи најубавиот појадок кој што сум го јадил до сега во животот. Ај, да ни е здраве и жива Лилјана, така? Да, јас ќе ги искористам овој момент. Да, тоа беше пред 7-8 години за подајокот, за пасапојатокот, верувам дека Лилјана се сеќава, но важно е тоа што јас го паметам тој како добар момент. И никогаш не го заборувам тој појадок и тој топол
пречка. Браво, секогаш кај нив е така кога ќе појдеш. И да ти кажам, простено ти е што ни дојде. Тука што ни вака улета. Кај што не го сееш, он ке ник. Не, овде га не беше планиран да дојде, ама секогаш си ни добре дојде. Ај скршни од тапа срмајлијата и од тоа рипчето. Ајде си кај, налеј винце, молим те, за нашиот спасен. Налеј винце. Риба, пиле и што друго со нас? И жена. И жена. Па ти тоа подобро знаеш. Чекај, како беше тоа твоето? А? Чекај се ги од рипчева. Ај на здравје. Па сега оди и добро винце. Е, добро винце, така е. А има ли Усоковско вино? Има. Да? Све си има. На здравје. Александар се погрижи за се. Драги мој, наздравуваме за Аледар Премиум. Бисерот на Осоговијата. Посетете ги. И уживајте со нашата везелка, со Андреј, со Венцо и со нашиот спасен. Да наздравиме! Андријанче, ние после емисија може да одиме во Аледар? Може, да? Може, ама никој да не зна. Ќути, ќути. На здравје! На здравје! Драги гледачи, верувам дека до сега уживавте во се она што ви го емитуваше оваа прекрасна емисија Везелка, но ние нема да застанеме тука. Продолжуваме понатаму, верувам дека ќе останете покрај малите екрани. Затоа имам еден специјален гостин, Мијалче Стојанов, кој што ни доаѓа од Осоговски, од крај, поточно од Кочани. Инаку познат како Мише Џумбуш, нели така го знаат сите. Задоволство ми е што баш, еве, јас лично го представувам. Верувајте, Мијалче или Мише Џумбуш е еден од редките кои што има испеано премногу хитови, со кои што се пораснати многу-многу генерации, помеѓу кои лично јас. Има испеано премногу рефрени, преубави рефрени, преубави песни, меѓу кои далеко во Тугина и мојата омилена, која беше? Кога ќе остариш, кога ќе остариш, кога ќе оменеш. Јас верувам дека ќе го убедам Мише да ја испее таа песна во текот на оваа емисија и да уживаме сите. Но Мише, ајде да се запознаеме со нашите гледачи од поблиску. Оно што ми е чудно, бидејќи јас сум бил и на оваа страна од кај што си ти, а сега сум и на оваа страна. Се надевам дека не грешам нешто, ќе ми простат гледачите бидејќи ова ми е прв пат. Верувам дека се снаоѓам добро, а ќе ги прифатам вашите знаки критики. Благодарам многу. Знаете како, кај нас по дефолт во македонската естрада, кога човек дојде во тие средновечни години, 50 или 60 години, и веднаш као има некоја чувство дека готово кариерата ми поминува, веќе годините ми газат, но тоа не е случај кај нашиот денешен гостин Мише Миш и на своите, предпоставувам, 60-тина години. Да. Верувајте ме, е се уште активен, се уште можете да го видите по нашите веселби, прослави, ресторани, кафани и се уште, што е најдобро, го држи гласот. Како се носите со сето тоа, Мише? Прво благодарам за поканата во вашата емисија. Ни е задоволство. И благодарам на убавите зборови, искажени од тебе. Ги заслужувате тие зборови, верувајте ме. Јас ве познавам и лично, или сме колеги, да. И верувам дека и публиката ве познава, но еве, може би ќе дознае нешто за вас повеќе што не го знае. Па добро, тоа е тоа. Сега годините си минуваат. Но имате на прекрасна и успешна кариера. Успешна кариера, успешни песни, мислам хитовски песни, што ден денеска се слушат, што ми е многу драго. И дека се надам ќе се слушаат и понатаму. Јас сум сигурен во тоа. Најбоже. Убавата песна, верувајте ме, е секогаш вечна. Да. Нема, да. Нели, старост за убавата. А затоа се вика Evergreen, мислам, така кажено на странски, да речеме, на англиски. Точно и така. Сега, се зависи и од народот, се зависи и од публиката, колку ќе ги слуша, колку ќе ги сака тие песни. Затоа еве постои емисија како што е Везелка, да, која што дава простор секогаш на убава македонска песна. Верувам дека тоа го ценат сите наши гледачи. И ние како интерпретатори, како музичари, како пејачи сме благодарни за тој нели простор. Више, да. Што ќе испееме сега во момент? Па сега следува првата песна "Далеку во Тугин". Една од најпознатите и една од најубавите. За мене една од најубавите. Добро, победа. Уживајте, дами и господи. Thank you.
Задоволство во везилка да се слушне убава македонска песна, да се заигра убаво македонско ора, но и да се подсетиме на историјата. Во продолжение, навистина се радувам што ќе зборуваме за оние зачетоци на животот токму во Осоговијата, а за тоа го поканивме на гости професорот по историја Мирче Стојков. Ви благодарам што ви имаме во везилка. Благодарам за поканата. Професора, вие сте професор по историја, активен професор по историја и историчар. И очигледно вие сте компетентната личност која што може да говори токму на оваа тема. Како започнува животот во овој крај на Македонија? Па вака, видете, уште во најстари времиња, Кочани, како дел од Македонија, е населен уште во времето на младото камено време, неолитот. А понатаму, како следуваат другите временски доби и епохи, исто така имаме континуитет на населби кои се случуваат во железно време, потоа во стариот век и во средниот век. Конкретно, бидејќи темата ви е за Осоговијата, еве за информација на гледачите, Кочани како град гравитира веднаш до Осоговските планини и првата населба што се однесува на градот Кочани се однесува токму на подножјето на планината Осогов. Уште во римско време тоа била римска станица,
во која најверојатно според римските историографи името на градот се вика Трапанура, а самото име како Кочани, подоцна дури во доцни од среден век го имаме како историски факт и како историски документ. Прв пат деспотот Јован Оливер, кој имал имоти во Кочани и во Соговијата, има една грамота за едно место кое се вика Јастребник, Јастребница, и со таа грамота ние всушност, која е настаната и која е напишена 1377 година, го прв пат споменувам името Кочани. Но тоа не мора да значи дека и предходно во Соговијата и во тој крај нема населби и нема човечки живот на секад. И може би тогаш се викало така, а не се знае, нема пишани документи. Низ религијата и преку црквите и преку различни објекти кои што ги има и нуди овој крај, можеме да дознаеме и да откриеме што се правеле нашите предци. Колку податоци и колку артефакти, колку видливи моменти можеме се уште да ни сведочат се уште за таа историја. Имаме ли такви моменти? Да, секако, секако. Сите оние кои ги интересира историјата, туризмот, рекреацијата, можат слободно да го посетат Осоговскиот крај и нормално општина Кочани. На археолошката карта на Македонија имаме повеќе археолошки наоѓалишта кои се маркирани, одбележени од страна на општината и нормално ако побарат асистенција како туристички водич, сето тоа можат да го посетат. Исто така, морам да потенцирам дека токму во Осоговскиот крај имаме еден нов проект кој се однесува, односно се нарекува Споменик на Слободата. Тоа е проект изграден таму некаде во средината на 20-тиот век, но сега да искористам приликата, голема благодарност до Американската амбасада, бидејќи веќе имаме добиенов грант и финансии, па се очекува тој проект да заживее како туристичка, рекреативна, но секако и историска атракција. Како професор? Ми се наметнува прашањето спонтано, колку новите генерации, младите луѓе кои што живеат во Осоговијата, се заинтересирани за историјата и ја познаваат историјата. Па вака, младите, користејќи љубовините на Осоговските планини, тие освен рекреација, туризам, може да ги посетат и старите села, населби кои постојат во нашиот регион. Инаку карактеристично за Осоговските планини е тоа што старите населби, односно села, се од разбиен тип, па така тие можат да видат една архитектура која е карактеристична за нашиот регион, но секако таму имаме и други елементи од историјата, како што се стари кованици на пари, потоа стари занаети кои се изучували и кои биле дел од секојдневниот живот на нашиот народ во тоа време. Се чува ли нешто од тие занаети денес? Можете ли да се пофалите со некој занаетчија кој што се уште се занимава со години, па и векови, може би некој зачуван занает? Па секако. Во општина Кочани имаме етно куќа која сведочи и ги меморира сите тие занаети кои за жал дел од нив веќе се изумрени и не се практикуваат, но можеме да потенцираме некои наши сограѓани кои се уште занаетите на нивните дедовци, на нивните прадедовци се нивна екзистенција за нивниот личен живот. Професоре, јас би сакал да се навратам повторно малку на историјата назад, можеби на комплексно прашање, но верувам дека ќе добиеме точниот одговор. И верувам дека ова прашање и одговорот на ова прашање сака да го слушнат нашите гледачи. Реков да дека Осоговскиот крај е населен многу одамна. Така. Тоа значи уште во преисторискиот данешен неолит, бронзено така. Време, железно време. Ајде да одиме малку поблиску. Со кој население е населен Осоговскиот регион? Како население? Па живеело таму. Ако може да започнеме за време на османлиското владење, имаме така. Одлични записи, документи од познатиот турски патеписец Евлија Челеблија. Така. Тој го посетил градот Кочани и опишува во негово време дека Кочани бил околу 150 куќи, од кои само една куќа била муслиманска куќа, односно луѓе со муслиманска вероисповед. Останатите се христијани, македонци. Македонци. Тоа да. Која година отприлика? Па 16-ти век. Јас би сакал да го повторим ово, да слушнат сите. Значи 16-ти век во Кочанскиот регион и Осоговскиот, регион живеат по записи, нели, историски записи. Да, документирани македонци. Записи. Македонци. Ова ми е многу битно.
Исто така, 1878 година имаме миграции кои се случуваат низ Балканот и низ нашиот регион. А после таа година се забележуваат така наречени мухаджири, тоа се бегалци од другите краишта на Балканот кои се населуваат во Кочанскиот и Осоговскиот крај. Исто така да не го заборавиме влашкото население кој од Солун и од Крушево овие години доаѓа го населува Осогово како сточари номади и до ден денес дел од тие семејства живеат во тој регион. Ова беше еден кус час по историја за Осогово и навистина беше задоволство да ве слушаме. Ние ги поздравиме сите народи кои што ја гледаат везилка во моментот. Ви благодарам, професоре, што одвоивте време. Благодарам што ни кажавте некои работи кои што навистина не ги знаевме. Благодарам и на вас. А се од големо значење. Мислам дека го задржавме вниманието на гледачите. Верувам дека е така, клучно значење. Спасен, продолжуваме ние со везилка. На оваа тема верувате има предмет да се зборува, но времето не ни дозволува. Повеќе од ова, верувам дека ќе имаме повторна прилика да ни бидете гостин и да разговараме повеќе за историските прашања на нашата убава земја и на Осоговскиот крај. А сега продолжуваме нели со? Продолжуваме со нашата убава везилка и со музика. Така е, Спасен, одиве. Thank you.
Осоковскиот регион е многу повеќе од границите на денешната држава Македонија и во минатото, а и денес, припаѓал на различни административни територии. А македонскиот дел уште се нарекува и македонска етнографска целина, поради што има посебни карактеристики во начинот на живеење, преданија и посебна група на население, познати како Шопи или македонскиот дел од Шоплукот. Станува збор за една етничка група која што има многу ведар дух, многу бистар ум и зачувале многу голем број на легенди и преданија. За нас денес се многу интересни голем број на преданија кои што тоа население по устен пат ги пренесува на поколенија и еден од најзначајните, би рекла, или најчесто пренесуваните легенди за Осоговието е за името на највисокиот врв Султан Тепе или Царев врв. Во зависност од тоа кој како ја слушнал и како понатаму ја прикажувал таа легенда. Дури многу пати населението кое што ја раскажува знае да каже дали е постаро името Царев врв или постаро е името Султан Тепе. Меѓутоа, историските податоци ќе ги пренесеме, па секој сам од гледачите ќе може да си направи своја представа. Значи, историските податоци кажуваат дека Мехмед II, султанот, поминувал на патот кон Босна, застанал во Крива Паланка во Свети Јоаќим Осоговски во манастирот и таму престојувал и заради тоа се нарекувал врвот Султан Тепе. Истата легенда, дури малку е и проширена, некои ја раскажуваат дека султанот кога видел каков чист воздух и каква воздушна бања е тој терен на врвот на Осоговските планини, секоја година доаѓал и секоја година бил пренесуван од Кочани до врвот Султан Тепе и таму престојувал еден известен период во летните жешки денови. Дури има и легенда дека кога поминувале, среќавале ниви со многу големи бостани кои што тежели по 12 оки, многу богати овошни градини, многу богати ливади за вадење на мед. Другото име, Царев врв, се однесува на цар Костадин е преданието. Веројатно станува збор за владетелот кој што ги користел овие територии пред доаѓањето на турците, значи Константин Дејановик. И ако се раководиме по историските докази, значи Царев врв би требало да биде постаро, исто така заради тоа што царот Костадин одел на летување на престој во Осоговските планини. По историјата поврзана со Осогово ќе го сретнете и името на владетелот деспот Јован Оливер од 14. век на древен документ повелба која денес се наоѓа во библиотеката во Хиландар. Во која што тој споменува дека го населува запустеното село Јастребник и го дава на служба на тогашната црква Свети Димитрија во Кочани, со тоа што ги ослободува луѓето кои што ќе бидат населени од секакви даноци, кон секакви владетели сега и во иднина, за да може да работат и да приходот да го даваат за црквата Свети Димитрија. Сега за нас многу битно е и тоа дека станува збор дека и во минатото имало значајни жени кои што го обележале овој простор. Била Румена Војвода, која што имала своја чета и ги опколувала Осоговските планини со својата чета во борба против тогашниот непријател, значи против турците. Има неколку, дури би рекле, места кои што го споменуваат незиното име, како Руменин Преслап или Руменин Камен, кои што го обележуваат просторот на кој што таа, значи, преку легенди и преданија, престојувала. А за нас особено важно е тоа што незиното ајдуство го забележал еден фолклорист од кој што е роден во Кратово, Ефрем Каранов, и кој освен за
четата на Румена Војвода, при описите кои што ги дава за незината чета, дава описи и хидрографски и топоними одредени, со кои што ние денес можеме и многу полесно да ги обележеме одредени места кои што се исчезнати, ново минатото, бидејќи бил современик, уште се користеле меѓу населението и можеме многу убаво да направиме една приказна, една туристичка атракција од патеката по која што се движела четата на Румена Војвода. И ние така, расположено, весело, одовде во везилка, се надеваме дека ви ги разигруваме срцата и во вашите домови преку екраните. Нашата следна гостинка која што ќе ја најавам во продолжение не е прв пат во везилка, но никогаш доста од неа, никогаш доста од незиниот преубав глас и од веселбата која што знае да ни ја приреди овде во везилка. Навистина ми е драго што повторно ја гледам Емилија Иванова. Еми, добре ни дојде повторно во везилка. Добро ви најдов, добар ден и поздрав до сите гледачи на везилка. Најубавата емисија. Се надавам дека убаво си поминуваш секогаш во нашето друштво. Апсолутно, и секогаш е весело и за време на пауза, без зборови. Се најдобро. Бидејќи денес са везилка ја посветуваме за Осогово. Имаш ли некаква поврзаност со овој крај? Да, имам, бидејќи моите почетоци беа, почнав да пеам 91-ва и после година дена токму Осоговскиот дел Источна Македонија, таму имав, сега збориме за 90-тите. Имаше многу прослави, свадби, приватни забави и секогаш ќе се сеќавам на тие, пошто и од тој дел имам и мои школски другари, роднини, така да ме поврзува. Имаш поврзано секако имам, со, да, со овој преубав крај. Предпоставувам дека и многу песни сега скоро си отпеала, дали може би имаш нешто да ни најавиш ново од тебе? Нешто... планирам нешто за зимската сезона. Сега уште е рано за да се дефинира нешто, ама ќе видиме понатам. Посакувам многу успех во твојата кариера, а сега во продолжение ќе те чуеме со... Благодарам, сега ќе ја пеам токму она што беше хит 90-тите, 91-и, 2-ра, не можам душ од Благица Павловска. Одлично, до живота! Нешно те милова, а мене тешко ми е.
Екипата на Везилке ја продолжува прошетката низ Кочани, кој што завзема еден поголем дел од Осоговскиот регион. Поточно се наоѓам во центарот на градот, во предворијето на Хотел Сити Ин, каде што секој чекор внатре е инспиративен, екстериер, ентериер, и каде што токму преку овој Хотел Сити Ин ние докажуваме, но не се споредуваме, тоа посебно го нагласувам, дека светот оди напред и Кочани, благодарение на еден од ваквите урбани објекти токму во градот. Одиме внатре да разгледаме секаде. Слушнав дека имаат своја приватна винарија, прекрасен интериер, кафе бар, ресторан, ала карт и 300 чуда, да, токму овде во центарот на Кочани. Здраво, Иван. Здраво. Здраво, живо. Како си? Добар ли си? Добре, добро те најдов. Баш ми е мило. Ајде, благодарам. Се е спремно. Ех, драги мои, му благодарам на Бога што ни даде вакво убаво време во Кочани и што токму сме овде гости во Хотел Сити Ин. И сакам да ви го представам од се срце нашиот драг пријател, господинот Иван Велко, кој што е шеф на кујната во Хотелот Сити Ин, а воедно и со гордост да представиме дека е член на Националната асоциација на готвачи Гастромаг. Многу убави работи собрани на едно место. Иван, ти благодарам што вие како Хотел Сити Ин сте наши домакини на Везилка денеска. И толку ми е убаво, Иван, што да ти кажам, душава ми се полни. Па кога те гледам и тебе до мене овде, уште поубаво. А ти си овде од само отварање на хотелот. Да ни раскажеш приказната за Хотелот Сити Ин. Од каде започнува? И што значи не само за Кочани, за нашата Македонија, како до овој прекрасен урбан објект со сите нишани? Да. Прво, благодариме за посетата, за прекрасната најава. Сити Ин, Сити Ин потекла прво како идеја на нашите директори на собствениците да имаме да се направи едно каче у Кочани, дека ќе може на рад да се седе, да се ужива, да се пие кафе или да се руча, али сепак нешто ново да има во Кочани, да покажеме нашите сограѓани нешто ново. И, и у
тај дел се секогаш трудиме нешто ново, нешто напред со нови производи, али сепак не ги забораваме и нашите локални производи, и нашите локални ги пратите сите светски трендови, па, овие трудиме кои изгледоти по се. Трудиме се секогаш да ги пратиме најновите светски трендови у дело на кујната и во котелиерството. Така, забележувам дека гостите си доаѓа така релаксирано, пуштено. А забележувам кај некого и лаптоп е отворен, некој кафе муабет, некој бизнис средба. Значи, ова е платформа за многу настани. Бизнис средби, ручеци, каче за целодневно уживање. Семени средби и така натаму. Да, да. Што се имаме во хотел Сити? Нашата понуда... Конкретно зборуваме, а слушнав дека имате некоја убава винарија, што господинот Никола, мислам дека е направил баш онака мераклисија. За своја душа, за своја така, душа. Да, имаме да. Винарија со, не знам, преко негде 80-90 видови на вино. Етикети на вино, да, за своја душа, така. Направен еден убав, интимен дел. Што го користиме за некои интимни, дали бизнис, семени, така, ручеци, бизнис состаноци, едноставно да да уживаат. И винска дегустација. Да, и винска така. Дегустација. А понатаму, колку соби имаме во хотелот? Имаме 16 соби, убаво модерно опремени, со најосновни са, пропратни работи, со се основно, конференцијска сала со буквално со цела опрема, со кабини за преведување, со тај технички дел опремена. Имаме Попуна тераси и убави. Така. Да, терасите прекрасни, со фонтани, со живописна хортикултура, нешто фантастично. Присуството на дрвото, но имате и внатрешен ресторан. Колку е капацитетот и што се можеме да правиме во тој ресторан покрај семените ручеци вечери. Внатрешниот капацитет ни е негде околе 50-60 луѓе. И за поголеми свечености користиме тарасата. Имаме друга позади покриена, затворена тараса. Значи нема што нема одека во Сити. А то мораме, нели? Како е скоцкано? Браво, значи. И се трудиме буквално да одговориме на сите потреби на гостите, дали надвор, дали натре, удело на исхраната, буквално што желба има, трудиме се секогаш да одговориме на желбите. Така, Иван, малку се пошикував со нашата екипа кога дојдовме овде и кога го испивме првото кафе, додека се подготвуваат да снимат, ја знаеш како им кажа? Чесен збор, прашај. Викам, овој целиот објект како да е работен по фенгшуи. Дојдеш напнат од патување ова, или седнеш да пиеш кафе, пијалок вино. А во моментот, во првите неколку минути, ти веќе си ја добиваш терапијата на опуштеност. Значи се опушта овде. Се препознава по љубезниот персонал, но верувам дека многу интересни работи направивте овде. Во однос на кујната, предпознатливи станавте за кратко време и во однос на кујната, на специјалитетите. Па, секогаш се трудиме нешто, па у глобала нашето мене е малку поразлично од сите колеги или ресторанти во градот, него што трудиме се секогаш нешто ново да уведеме. Производите тука што ги правиме се буквално сите тука правени, не, редко нешто да се користи. Почнувајќи, не знам, од тестенината тука спремаме, значи домашна тестенина. Браво! Честитки, честитки! Значи, тим не веројате. Да, без тимо ништо, значи, мора тим за да се функционира. Трудиме се и од време на време да правиме тематски вечери, да ги запознаеме нашите сограѓани, не знам, со мексиканска кујна правевме, италијанска кујна правевме. Секогаш се трудиме нешто ново, нешто интересно да донесеме тука. Тоа атракција, да. Баш убаво што сте се досетиле на тоа нешто. И, али нели, сепак заслуга така. На директорите. И јас ги поздравувам. Продолжуваме во тој правец. Честитки, прекрасно.
Иван, војската на хотел Ситин, верувам дека ќе биде подготвена топски, топски нели, да ни дојдете утре во студиото на Алфа телевизија на нашата везелка, каде што ќе можеме да пробаме дел од тие специјалитети по кои што сте препознатливи. Так. Познавајките тебе како член на Гастромаг, знам што излегува од кујната овде, но утре сите ќе се увериме. Цела екипа од Кочани што ни доаѓа, нели? И да другаруваме заедно, едноставно, баш да си се пофалиме што имаме так, во Кочани. Така, ќе се потрудиме у најдобро светло така, да се покажеме. Така, нема нешто убаво од тоа. Верувам, Иван, дека сите гледачи што сега го видоа прилогот за Hotel City Inn и ситови убавени внатре, нема да останат рамнодушни, веднаш ќе посакат да го доживеат тоа што јас го доживеав овде заедно со тебе како прекрасен домаќин. И ве чекаме да ни дојдете во студиото на Алфа телевизија, да другаруваме заедно и едноставно да си ги славиме нашите убавини од овој Осоговски регион, так, поточно од Кочани. Ти знаеш дека сум јас на диета, па ми стави овој прекрасен десерт, ме послуши. Ова е чизкейк, ваша лична изработка, така, да, од кујната, да, персонална. Како прекрасно изгледа, ова е од малини. Малина, ја, али малина? Тука спремана, сосот тука, значи, се се тука. Едвај чекам да дојде утрешниот ден и да бидеме заедно во студиото. А вие, драги мои, прв слободен момент, токму овде да уживате и во сонцето, во убавините на виното, храната и амбиентот. Сум јадала ваков досет секаде по светот. Ама овој се разликува од сите други. Прекрасен, Иван. Прекрасен. Го обожувам. Вау, ова беше навистина импресивно и изненадувачки за мене, затоа што некој извесен период не бев отишла во Кочани, а сега ме чека големи изненадувања. Видовте вие, драги мои, Hotel City Inn во срцето на Кочани. Да почнеме сега, а тука и Александар, кој што е келнер во Hotel City Inn, кој што ќе ни помогне, ќе ни подаде да пробаме од вашите специјалитети. Точно сакам се да ни раскажеш што е ова на трпезата, Иван. Овак, ова е мал дел од нашата понуда. Нешто најстандардно да покажеме на гледачите, да почнеме пример со месото. Месото, така? Целото месо кај нас е сувид технологија. Може да гледачите знаат што е, месото се спрема на одредена температура, во одредени услови се спрема, нечи, нели рековме, ги следиме светските, така, трендови. Значи, целото месо е сувид технологија, со различни сосови, свинско каре со шампиньони, ребро сувид со сос од чоколадо. Ау, Александар, да пробамо тоа. Сосот, значи реброто со чоколадо, те молам, нестрплива сум. Јас тоа ќе го пробам, а ти продолжи да ни раскажуваш. Телешки бифтек во сосот врген и сосот вишна. После имаме лаврак полнет со целер, лигња полнета со ориз и шкампи. Да. Рижото со врген. Салатите наши добро познати на гостите. Салата со козјо сирење, дива смоква, круша и ореви. Таа морам веднаш во почетокот да ја пробам, а потоа ќе пробам од сите специјалитети со месо. Леле, комбинацијата на смоквата, на сладкото од дива смоква со сирењето. Козјо грилувано сирење, да.
Маја шминкерката ми рече, Адриана, да видиш каква салата имат со сладко од смокви, дојди да видиш. Нешто прекрасно. Но секако кај вас се присутни и специјалитетите. Одубавите морења, така значи полнитата. Полнита линја, да, со орис и шкампи. Така? Морска риба, моментално овде е лаврак полнен со целјак. Чудеси, чудеси. Ајде да пробам од ова полнета линја. Со што е полнета линјата? И како до овој изглед вака фантастичен? А сега ќе ви кажам за вкусот. Како да си не знам... На море. Вака, шапката до доле. Маестро во кујната, шапката до доле. Ове вкус се не повторли, но сепак има влијание и твојата долгогодишна работа на Медитеранот, така? Так, секој тоа. Така. Значи, ова е за почит. Долгогодишната работа и искуството од Медитеранот си имплементираш во својот град од каде што потекнуваш. Тоа е за почет. Браво. Браво. И да се сладат сите наши гости. Рижотото со врганј. Врганј, дали има во вашиот крај доста врганј? Врганјот од Осоговието. Од Осоговието. Браво. Браво. Значи, толку е богат тој крај, вие не би требало ништо друго да земате. Доволно е да појдете во Осоговијата и да наберете и врганј и дивеш да уловите се. Леле, колку е убава. Леле, колку е убава. Ива, раците ти се златни. А кажи ми, бранцинот, со што го полнеше и што се овие декорации? Тие ти ги самиот создаваш, така? Да. Како ја добиваш идејата, импресијата да го направиш се тоа? Што стави во бранцинот? А, бранцинот е полнет со орис, значи сепак орис, нашто злато. Орис, да. И целер. И целер. Како ова изгледа? За прилог киноа, спанак и чипсот пашканат. Чипсот пашканат, здраво работа, здрава работа, браво. А што е ова? Тоа ни е медитеранска салата. Браво. Тука е полна со здравје. И многу зеленчук и овошје, така? Зеленчук, јаболко зелено, индиски ориви, пршута, малку пармезан. И дресинг, наравно. Дресинг има од калинка, од што е тоа? Калинка, балзамико. Освежителна. Но имаме сега една многу интересна работа. Кога дојдовме на редот до пастите, Иван ни кажа дека они не купуваат пасти. Туку наутро шефот на кујна која ќе влезе во кујната, ја подготвува смесата за пасти и рачно ги работат. Да. Е, тоа се, на вистина, величини во кујнското работење, во шефовското работење. Значи, самостојно ги работите, така? Така, така. Тоа ни беше идејата, значи, се што можеме да направиме. Браво, браво. Се да си направите сами, да, така? Домашно направено. Вау, одлично. Сите заедно работите во кујната? Мораме. Браво, мора да е браво. Без екипа мора, ништо. Морам да го пробам ова домашното. Вкусот е милион долари. Така, продолжуваме понатаму. Ми беше многу интересно кога ја донесе оваа торта. Ја гледам, ја фотографирам и викам ова Made in Macedonia, Made in Кочани, Made in Hotel, City Inn. И вика, погоди Адриана, што е? Јас гледам, викам, кој знае каква торта, кој специјалитет е, што е чуда? И викам, не знам. Иван, кажи им на гледачите, ова убавина што е? Ова креација. Тортата пак од нашто злато. Бело злато. Кочански орис. Ова ви е кочански орис, драги мои, гледајте во какво пакување. Со каков лик сето тоа лично изработен од нашиот Иван. Он е перфекциониста, дури карвинг мајстор, нели? Естетичар и се, значи. Ова е фантастично и ова мора веднаш да се проба. Може да добијам од ножето. Така.
благодарам. Значи, ова е торта од Орис. Леле, од Орис, а долниот дел е кора од чоколадо. Да, чоколадна кора и пак чоколада од Орис. Како можеме од Орис да направиме една прекрасна торта, драги мои? Еве ви идеја од Котел Ситин. Да си направите вие торта и рецептот барете го од Иван Велков, така? Но имаме направено и нешто многу интересно. На што ви наликува ова? Дали ќе препознат гледачите? Да им откриеме што е ова? Да, корпички, добро, тоа е натре судлијаш, а корпичките од Орис, пак од Орис. Ете така, драги мои. И ова е направено од Орис. Значи, од нашето злато, осоговско, кочанско злато, Оризот. Браво! Ова само гумеат врните мајстори, браво! Секоја чест. Но, не можев да дочекам да дојде ова... До кафето да дојдеме. До кафето да дојдеме. Значи, го гледам цело време и... Како ти се допаѓа ова? Не ли е многу интересно? А што мислиш тоа ова? Сутлијаш. Сутлијаш во каков дизајн? Те молам, Иван, раскажи ни за ова. Орис и чоколадо. Орис и чоколадо. Тацата филџан од чоколадо и Орис, а внатре сутлијаш. И лъжичките бело чоколадо. Бело чоколадо. Маестро, значи ти си светски. Светски. Ај малку лажичка. Еве ти злато и на тебе. Ова е само за фотографирање. И навистина и светските шефови во кујни може да ни позавидат. Ова е привилегија да се ужива ова уметност во чинија претопена. Ова е уживање и јас сакам од се срце да наздравам за вас. Да ги поздравиме собствениците, да го поздравиме целиот персонал од хотелот City Inn. И само, како велат, само сложно семејство куќа може да изгради. Вие сте изградиле, делото е на мегдан, што велат старите, и да сте ми здрави и живе. За вашето здравје, на здравје. Горди сме на сите вас, на здравје. Ангела душо, ангела срце, ангела животе мој, каде ли појде, ко сонце зајде ти од животот мој. Ангела душо, ангела срце, ангела животе мој, каде ли појде, ко сонце зајде ти од животот мој. Ангела, ангела,
Што ми рече, кожар ме пече, сон не ми доаѓа. Нема да губи срце што љуби, од жал ќе препукне знам. Се што ми рече, кожар ме пече, сон не ми доаѓа. Нема да љуби срце што губи, од жал ќе препукне знам. Наздравуваме во името на традицијата, наздравуваме во името на Осогово. Оваа везелка зборуваме за еден преубав крај од нашата татковина. Во продолжение ќе поразговараме со една многу млада и прекрасна дама која што е дел од ансамблот кој што го гледате во текот на целото издание на везелка Љупчо Стантов. Теодора, добре дојде во везелка. Добро најдовме. Теодора, ти си, не си во носија, но тоа не значи дека не си дел од ансамблот, односно си играорка тука, така? Да. Колку време? 9 години. 9 години. Зошто се заинтересира за играорната? Па, бидејќи ја продолжуваме нашата традиција, запознаваме нови пријатели од други држави и од овде од нашиот крај. Ги знаеш сите ора да ги играш, тоа значи, така? Да. На свадби си главна? Да. Овде си со нас во продолжение да позборуваме малку за носиите. Ни донесовте две прекрасни мали куклички кои што ги погледнат гледачите. Тоа се макети, но всушност овие макети имаат и делови на вистински носи. Ајде да ни раскажеш кои се, чии се овие носи всушност? Нашата народна носија потекнува од Осоговијата. Таа веќе со векови се пренесува од колено на колено и со текот на годините веќе помалку постојат жени кои рачно ги изработуваат. Женската народна носија се состои од шамија, кошула, јакалак, елек, фута, тријачки, волни чорапи и опинци. Машката народна носија се состои од капа, кошула, елек, тријачка, појас, панталони, волни чорапи и опинци. И навистина се препознатливи и специфични носиите на овој крај, се разликуваат од останатите крајеви на Македонија. Дали девојките, девојчињата кои што ни ја разубавуваат везилка носат традиционални носи, дали се овие автентични носи? Да. Од вашиот крај, така? Да. Тоа се направени, предпоставувам, некои се адаптирани, така, а некои се вистински парчиња. Да. Тоа значи, велиш дека многу ретко се наоѓа жени. Тоа значи дека мака мачете кога сакате да си направите нови носи? Па, не. Наоѓате сепак, усе уште има жени што ткаат и што... А дали меѓу новите генерации, еве, може би твојата генерација, има интерес некој да се научи да ткае, па, да плете? Не толку често. Може би ќе успееме ние со везилка да го смениме тоа, што велиш ти? Може би. Ти си прв пат во везилка? Втор пат. Втор пат. Минатиот пат играше? Да. Така? Како ти се допаѓа амбиентот овде? Дали е убаво? Супер. Одлично. Имате многу носи, колку што гледам, овие девојки прекрасно, девојчиња се прекрасно облечени. Имате, може би, податок која е најстарата носија што ја поседувате? Па, најстарата носија е околу 50 години. Така, ја чувате верно и да. Внимателно, тоа е половина век, тоа е многу години. Сигурно ја чувате како очите што се вели, да. Така? Теодора, многу ти благодарам за одвоеното време. Ми беше задоволство да разговарам со тебе. Доаѓаш втор пат. Се надавам дека ќе имаме прилика да видиме и друг пат во везилка. Јело ми. Продолжуваме ние понатаму со везилка. Не одете никада, бидете тука. We'll be right back.
Црквата посветена на светиот великомаченик Свети Ѓорги, соборен храм за кочанчани, беше нашата следна станица. Таму со топло срце не пречека отец Димитар, кој вели дека ова е единствената жива црква која што постои во градот и го обслужува локалното население, но и околината. Се наоѓаме во подножјето на ридот наречен Лукубија, каде што се наоѓа нели овој храм. И според историските податоци со кои што располагаме,
Најверојатно е започнат во 1912 година со градбата. Тоа е еден непотврден податок, но историчарите како најблизок датум го ја сметаат оваа година. А со сигурност може да потврдиме дека е изградена и осветена во 1917 година на 9 декември, кога Светата православна црква се споменува за светиот великомачени Ѓорги, односно кај народот познат како Свети Ѓорги Зимен, бидејќи главното празнување на овој празник, кој што всушност е и патрон на нашата црква, е, нели, како што знаеме, на 6 мај. Целиот црковен и светотаински живот овде во градот се случува токму во овој соборен храм. Редовно се богослужи, значи, според онаа практика што имаме секој петок, кога се спомнуваме за распитието Христово, и секоја недела, која што всушност представува мал великден, се богослужи и се служи Света Божествена литургија. За наша голема духовна радост, литургиите се посетени од многобројни верници кои што живеат светотаински, живеат со пост, со молитва, со исповед и со причест. Но нели секојдневно сите оние кои што се наработи, кога имаат време, храмот е посетуван и во обичните делнични денови, каде што луѓето ги упатуваат своите молитви кон овој светител, кон светиот великомачени Ѓорги, кон светата Богомајка и нели кон самиот Троеден Бог. Со оглед на тоа дека станува разбор за кочен еден град со нешто од околу 25.000 жители, задоволни сме од бројот на венчавките и крештевките кои што ги имаме. Секако, како свештенство, како црква, апелираме, посебно младите брачни парови, да размислуваат за зголемување на семејството, бидејќи доколку сакаме или да обстанеме и како црква, и како нација, ни е потребна младина, младина која што ќе ја љуби својата татковина и пред се ќе ја љуби својата вера, која ќе што ќе биде воспитувано да живее по моралните заповеди кои што се дадени, запишени во Евангелието, се дадени, нели, од самиот наш Господ и Спасител Исус Христос. Така пак ќе повторам, а како свештенство сме задоволни, секогаш може многу подобро од она што, за разлика од времето кое што владеело, нели, у претходните децени во времето на комунизмот, каде што црквите воопшто не биле посетувани, сега можеме да се пофалиме дека сме навистина, црквата е преполна со верници на светите божествени литургии и со причасници, што е најважно. А посебно не радува тоа што е полно и со мали дечиња кои што ги воспитуваат, нели, да живеат токму оваков живот, бидејќи доколку на едно дрво му се даде правец, тоа ќе расте во тој правец. Црквата е често посетувана и од туристи, како од другите градови на Македонија, така и од странство. Нестрпливи да го видиме внатрешниот дел на овој Божји дом, влеговме, а таму не пречека прекрасен светол амбиент, исполнет со хармонија и спокој. Еве сега сме во внатрешноста, внатре во храмот, посветен на светиот великомачени Ѓорги. Храмот е изграден во римско-базилички стил, составен од три дела. Нартекс, односно надворешен дел, овде каде што се наоѓаме наосот главниот дел и олтарниот дел кој што се наоѓа позади нас. Класична римска градба, едноставна по својата по функционалност. И ова дело архитектонско е, според оно што го имаме како записи од архивите, е на Ангел Китанов, на неговата тајфа градителска. Како што кажав, започнато е некаде околу 1912, завршено во 1917 година. Официјално не знаеме кој е ктитор, се предпоставува дека сите финансиски средства кои се собирани, се собирани од народот, а за тоа дека е најверојатно од народот, имаме во нашите архиви запишани и указ од тогашниот султан Мехмед, кој што дозволува отпочнувањето, нели, на оваа градба, спот некои стандарди да не биде поголема од не знам колку метри, од оно што е измерено, ова црква е во должина од 24 метри, висока 6 метри. На таваните има три едноставни куполи, од кои средната се издигнува. И од оно што може да го забележиме, што може да го регистрира вашата камера, фрескоживописот е по ново време, именно од оно што го знаат постарите луѓе, од оно што го знаеме од сликите, има само неколку икони и било обично бели ѕидови со неколку, како што кажав, икони нацртани од тајфата на Димитри Папрадишки. А сегашното изобразување е направено некаде во периодот од 2002-2003 до 2004 година, додека влезниот дел е свежо направен пред неколку, што знам, месец дена. И така црквата го добива својот конечен
сјај и изглед кој што го заслужуваше низ целиот период. Соговијата, поточно во градот Кочани, во самиот центар се наоѓа градска кафана Чардак. Вие сте во центарот, но кога ќе влезете надвор, како да сте надвор, во природа, во традиционален амбиент,
ме чека Владко, собственикот, да ни раскаже збор два како функционира градска кафана Чардак, затоа што на жителите им е потребно токму една ваква кафана, каде што ќе си дојдат на поја до кручек вечера, ќе си уживат во традиционалните македонски вредности. Еве го, Владче, се симнува од Чардакот! Владче, здраво! Аве, еве! И да ти кажам, ти ветив дека ќе дојдам, и еве, Господ ја наврте работава. Леле, што убаво кафанчиме. Ајде да видиме шо има горе. Многу убаво ова, супер. Да. Па го гледаш цел центар тука. Да. Топ. Браво. Браво, какво убаво место. Ладовинка, смоквички. Ајде одиме до Лесја. Ајде. Вау! Баш кафанче. Она баш градска кафана, кафанче. Кафана. Мера кафана, кафана. Владче, алал да ти е, значи, каква кафана си направил на Кочанчани, баш ова им требаше. Така ли е? Да. Кај што може да се осеќат баш онака секој дневно, опуштено, од работа скокни си тука, на чорбичка, на мезенце, домаќинките ги одменивте. Да. Значи, не треба да се мачат дома, да прат ручеци, вечери, тука и полнети пиперчиња се. Традиционални јадења. Традиционални. Амбиенто топ. Персоналов. Да. Тие е светски. Да. Одма е. Здрава, Адриана. Супер. Ајде да видиме сега како започна сето ова. Значи, кафаната Чардак постои, ми кажа, 6 месеци. Официално 6 месеци. Но вие не сте почнале од тука. Има многу наназад. Не. Ајде да почнеме од порано. Прво, сакам да ви заблагодарам што сте наши гости денес и што дојдовте. Со кејф, од срце и од душа. Баш ви нова. Е, така. Идејата не е случајна. Ние сме гостители повеќе од 25 години. Имаме кафтич во центарот на градот, Унипап, исто така. И од тука започнаја на приказка што сакавме да доловеме градско кафана, градско место, староградски амбиент со готини јадења, со топол амбиент, со народна музика, изворна музика, македонска музика, кај што народот ќе се опушти, ќе ужива и кај што времето само ќе лета. Браво, браво. Е, тен сте успеали у тоа. Ја само што дојав во првите 5 минути, ти ова сеа се што го кажа, ја тоа го осети, Влаче. И слуша, и знаеш друго што осети? Ти си баш боем човек. Браво. Љубител на добро вино, добра кафана, добра храна. Сето тоа ти што си го сакал, ја гледам дека сте го ставиле, точно, сте го преточиле во градска кафана Чардак. Точно. Но има убава средба со твојата мајка и со сестра ти. Ова е семеен бизнес, така? Точно. Точно. Помага мајка ти, да, бабата исто. Бабата исто тука, значи цела фамилија. Дале, значи, ја твориш ли баба ти, кажи? Как е тоа што се мајле? Баба, сакаш кафе да ти сварам? Благо. Благо, не ли? Слушай, значи, да им објаснам на гледачите, бабата е на невестата мајката. Значи, овдека се двете сваки во кујна. И ова е единствена кујна, мислам, што јас сум запознала две сваки да работат заедно. И да не се карат. И да не се карат. Ама зетов двори на бабата, така треба, така треба. Значи, ми кажа, мајка ти е една интересна приказна, уште на времето, твоите родители започнале со бизнес, го држале базенот во Каменец. Македонска Каменица, да. И таму сум пела ја и ти си бил малецо. Мала, јас имам слики со вас. Ете да. Така, Влаче, па како дојде рецега тетка Адријана да ти дојде на гости во градската кафана Чардак, баш убаво место, сепак. А Осоговијата е навистина место каде што вие како народ се двоите од се живо и диво. Така сте посебни, топли, љубезни. Домакини, домакини, по кафани не одите, нели? Никако, не. Се шегувам. А капацитетот колку е на Чардакот горе тука, тераса имате, имате, значи затворен ресторан. Купниот капацитет на надврешната тераса е некаде околу 100 гости. Да.
100 гости, а внатрешниот дел ни е околу 60. Супер, одлично. Баш и тоа го кажа во најавата, си во центарот на градот, ама како да не си изолиран, да, одвоено, прекрасно место за уживање. Верувам дека и дечињата прават родендени овде со родителите, капче каде што може да се собери семејството и пријателите, да, и да уживаат. Но имаме исто така уште една интересна приказна, која што утре, кога ќе ни дојде твојот персонал во студиото на Алфа Телевизија, ќе разговараме дека имате домашно производство на пиперки, така, точно, и конзервирање, точно, така, на тие традиционални македонски специјалитети. Значи, кога ќе дојдете овде, токму можете да вкусите е баш, баш домашно. Точно. Ние исто така имаме фамилиарен бизнес со конзервна фабрика, преработувачка индустрија, каде што произведуваме пиперки, ајвари, печени пиперки. И тоа го имаме тука цело време на нашиот производачки капацитет на масата тука постои. Шубаво, така, за мерак. Значи, во студиото, верувам, ќе ни донесете од вашата, од вашата линија на производство, тоа што го конзервирате. И вие сте присутни на секаде, нели, во светот. Да. Ова е гордост не само за Осоговијата и за Кочани. Верувајте дека токму ова приказна што ви ја раскажувам за градска кафана Чардак, поточно семејството на Владко, е гордост за Македонија. Затоа што овие локални производи од тука, спакувани во таа тегла и конзервирани, оди на секаде по светот. Точно. И сите се насладуваат од германци, од французи, италијани, каде се не, сека, да, со македонска зимница, токму од овој крај. Епа, нели сме богата земја, нели ова богат крај, прекрасно. Ова нас офрава се што сте ни ставиле од пиле млеко. Ја мислам дека треба да останеме една недела, кајте во ова се да го изедеме. Значи, браво, ова личи на овој народ, на вас токму тука што живеете. Браво, прекрасно. И посебно се восхитувам кога постои некоја семена приказна во еден бизнес. Значи, кажуваш дека твојата мајка, баба, твојата сестра, твојата сопруга е со дечињата твои, да ги поздравиме и нив, имаш две синчиња. Керка и синче. А керка и синче, така, некој треба да се грижи, да, за нив, да поздравиме и твојата сопруга. И останува на нас како визлка да ви честитаме за сето ова влакче што сте го направиле. И, па, значи, да пробаме. Леле, да пробаме, на вистина мора. Леле, праз, праз домашен со свинско месо, па тавче, гравче, па сар, леле, сармички, кајмаче со ова пиперки, леле, леле, леле. Не знам од кај да почнам, но ова ми е омилено. И сега ние ќе си останеме овде, па ќе дојдат и мајка ти, и баба ти, и сестра ти, и сите има да си седнеме на една софри и да се подготвиме за утрешното снимање за везелка. Само да го пробам ова. Е, ова може само во домашен амбиент да го јадеш. Со љубов направам. И во вашата кафана. Дури и раваните. Да си наздравиме, да си посакам многу убава работа, па да дојдеме само зубаво заедно. Само зубаво. Овде да си прославиме заедно. На здравје за тебе и за твоето семејство. На здравје. Беше, драги мои, градската кафана Чардак. Во срцето на Кочани, чувари на традицијата, на Осоговијата, на кочанската традиција и со специјалитети преполни со историја. Не само што се вкусни, него од сите овие работи можете многу да дознаете за народот. А Кристијан, ти најдобро можеш да ни кажеш кога ќе дојдат гостите. Што најповеќе сакат, што нарачуваат, што љубат да јадат, а посебно е за почит од вашиот ресторан што ви имате готвени јадења. Ајде да почнеме прво од тоа. Кога ќе дојдат гостите кај нас во кафаната Чардак, прво се почнуваат со салат. Салати. Така. Со понараке и со поена салата.
како например имаме тука македонска салата. Македонската традиција, една домашна, жолта и салатка, македонска салата. Така? Понатаму? Потоа имаме готвени јадења. Така. Исто како тавче, гравче, ориз. Секако, ние се ноѓаме во градот на оризо. Да. Така, ова е ориз со пилешко мевце. Да. Она, оризник. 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 Да. Така, да. Понатаму... Имаме праси свинско месо. Праси свинско месо. Тоа е доста нас традиционално јадење. Така. Имаме полните пиперки со, исто пак ја спомнам, ориз. Значи, и... колку многу специалитети гледате дека оризот завзема на вистина многу голем дел од нашата традиционална кујна. А во градската кафана Чардак не испуштаат да си го стават во менито на секаде оризот. Значи, полнетите пиперки морам да ги пробам. И ова волшебна сармичка, каде што и тука има ориз, така? Да. Таа ја пробав кај вас кога бев, но сега да ги пробам и... да ги пробам и пиперките. Но малку се пошегувавме кога бевме кајнив, затоа што дознавме дека сваќата работи нели во кујната, тоа е единствен ресторан каде што сваките си помагаат една на друга и никогаш не се скарале. Никогаш, напротив, Се сложуваат одлично, си пијат кафе заедно, си готват заедно, си помагат една на друга. Затоа се толку вкусни јадењата. Ја знаете она песна? До две ми сваќи седнале, меѓу тесни сокаци. Е, таа песна баш ми е за нив. Баш ми е за нив. Значи, да ги пробам пиперките, а ти раскажувај ни сега, Христијан, да ги запознаеме нашите гледачи што се вкусно можеме да јадеме кај вас. Тука исто имам и модар патлиџан на скара во павлака, пиперка во павлака, сецка дробена, исто тоа е многу добро како салата. Така, кој е тоа? Ова е, можеш да го пробате. Така. Модар патлиџан и што има внатре? Пиперка во павлак, сецка дробена. Браво бе, браво! Како сте се досетиле на едни вакви убави ролакчиња. Прекрасно, прекрасно нешто. Понатаму? Имам исто тука тиквички на скара. Тоа ми е пражени тиквички. Леле, како добро. Ова вкусно. Христијан, да. Како да има кајмак во него. Па и малку е лјутко. Малку навотново, да, да, да. Мераци, мераци. Значи, тука имаме тиквички, модар патлиџан. Исто имаме кјофтенца направени од тиквички. Да, да. Ще да ги пробате. Леле, како се убави, како алтани наредени во чинијата, како алтани. Вкусна работа. Ово изгледа дека тиквичките се токму од вашиот крај. И тоа е убаво. Да. Одлично меза. Си правите сами домашно лепче, така? Да. Домашно лепче. Имаме осоговско сирење. Исто така, осоговскиот регион е доста познат по производство на сирење. Овчко сирење, така? Овчко мрсно сирење. Мрсно, мрсно, браво, одлично. Неизбежните црвени пиперки ајварки. Од нив можете да си направите салатка, како што си прават салатка со лукче, со оцетче, со макдоновче. Прекрасно нешто, но... се разбира дека оваа кафеана е многу позната и по добрата градска скара. Скара на ќумур, една колку што е долга кујната, толку им е голема и скарата. Затоа што многу се бара и посебно тоа што они користат месо од домашни производители, т.е. домашни месарници, фармери, така да. Што се одгледуваат свиња, се разбира се е тоа проверено, се, законски и така натаму. Свежо, тазе месо. Е, така, таму нема замрзнато месо. Значи, од скара, што љубат гостите да јадат која ќе дојдат кај вас? Сега како специалитет, тука ни е на кафаната Чардак плескавицата. Така. Сите многу сака таа плескавица која ќе дојдат. Што е специалитет на куќата, јас си предложам плескавичката и сите се задоволни. Браво, па гледате како се е во негови раце. Димен колбас, домашен димен колбас. Еј, тој го пробав. Тоа нешто со врсно месо.
толка и парчиња месо внатре. Да, да. Значи, се е прекрасно. А ти, Христијан, многу добро си ја знаеш работата, затоа што секогаш на гостинот знаеш да му препорачаш што е вкусно, да, што е добро и што да јаде. Погледнете, колку има парчиња со месо. Оф, како мириса! Прекрасно, и од неја ќе се замезиме. Имаме, значи, свинско со прасто, а рековме, колку многу работи имаме. Нашата традиционална кујна од овој крај е пребогата. Имаме и топлата даска, која што најчесто младите сакат, младите, нели? Повеќе младите, да. Повеќе младите, као нешто фенси и така да, натаму. Да, да, да. Но сепак, нашите домаќини сакат сепак да јадат здраво, па го користат осоговскиот кашкавал и осоговското сирење во таа топла даска. Имаме и пилешко мивци, и пирошки, и така, супер. Тука е да, и реброто, а исто така сте познати по реброто. Ребро, да, ребро на скара. Е, много така. Много вкусно, исто така го препорачуваме. Совршено нешто. Се да, топи, се топи во устата. Да, да. Понатаму, имаме... сега тука вака, имаме ајвар. Тоа е лут, црвениот е лут. Фавиот е блак, имаме домашен пинџер, кој го правиме на домашен начин, да. Тука имаме зимница, така кажано ке нас, руска салата. Аха, руска салата, затоа што веќе сезоната за зимското мени се отвара. Многу ми е интересно да ни ја раскаже господја Билјана Приказната како постана билкарка, како значението на сите овие чаеви, лекување на многу болести, а сето тоа од природата, од осоговијата, мелемите и што се не друго. Повели господја Билјана. Ние сме Ливан Хербал Билкарница од Кочени. Се бавиме со преработка, откуп, собирање и пакување на лековите и ароматични растенија. Значи, ние го работиме ова веќе 30 години. Во предходната фирма се занимававме со откупи на сите диворастечки растенија, печурки, шумски плодови. И на крај останавме само на билките. А јас како станав билкарка, пред 15 години точно, се изгорев од една трева. Ме лекуваа сите билкари и пчелари и не знам какви креми користев, не најдов лек и пробав сама да ги проучувам билките. Се излекував и така станав билкарка. Каква интересна да, приказни, продолжи понатаму. Ние во нашата билкарница во моментот имаме над 300 до 350 разновидни билки. Толку билки има во Соговијата? Да, и се сметаме за една од најдобро снабдените билкарници во државата. Браво. Благодарение на тој асортиман, ние сме во можност да изработиме било каква рецептура по избор на нашите клиенти, купувачи, или они сами да си направат мешавина, или па ние сами, мислам, ние можеме така да ми ја изготвиме по нарачка. Кои се најпопуларните билки, тревки што ги има во Соговијата? Осоговијата е еден толку богат регион, значи така, ќе ни треба време сите да ги наброиме, но ќе ги земеме најпопуларни, луѓето кои што можат да ги пијат непрекинато и неограничено и се отсекогаш сами си ги собирале. Како мајчина душица, риген, кантарион, јаглика, билките ги собирам исклучиво од еколошки региони, не само од Осогово. Значи, сите планини во Македонија ги посетуваме. Ни се случува дури за една билка да одиме во една планина само за една билка. А не смее да ни недостасува во нашата билкарница. Наша цел е билките, преку нашите производи, билките да ги направиме достапни до купувачите како делотворни помагачи на човековото здраве. Значи, ние стоиме на располагање за сите видови на билки кои што се необходни. Исто така сакам да кажам дека нашиот народ од секогаш има традиција да се лекува и да користи, да конзумира чаеви. Они од секогаш биле едни од најпристапните лекови до кои луѓето можеле сами да дојдат. Така и така и пораснавме. Кашлаш, да, мајката ќе ти да направи, мајчина душичка, те боли так стомакот, ќе ти направи чај од нане. Так. И сакам да напоменам исто дека секој човек треба да се лекува со собствените билки од регионот од кај што потекнува. Да, зошто е тоа да, важно? Тоа е така ради енергијата која билките ја имат во себе и ние луѓето ја имаме, значи побрзо делуваат и поблаготворно билките. Браво, драги мои. Дај Боже да има уште вакви домаќини и вакви добри луѓе како што сте вие,
да се грижите за нашето здравје, да ги произведувате чевите мелимите, а екипата од градска кафана Чардак да се грижи за нашите потреби. Вкусна, убава, здрава храна. Јас наздравувам за вас, драги мои. Да сте ми здрави и живи, да се сретнеме повторно. Па кога ќе има берба на чај, да не поканите, Билјана. Е така, на здравје! Убавината на везилка е токму во тоа што секогаш ви го носиме фолклорот на Дланка. Така е и овој пат. Во целото издание
она што можевте да го видите низ ората и играта беше представена од страна на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов. А имаме представник од таму, се работи за председателот на ова фолклорно здружение, можам така да го наречам, на овој ансамбл, Александар Тушев. По кој пат сте овде во Визилка? Значи, ние веќе сме по трети пат. Одлично, ова заслужува аплауз. И ова заслужува. Благодариме на поканата. Наша чест и задоволство е да бидеме секој пат на располагање на телевизија Алфа и на емисијата Везот. Јас само кај се надоврзам, најубавите години од моето детство и од моите тинеджерски денови, верувајте, сум ги поминал во фолклорно друштво. И верувам дека и апел нека биде до сите овие мали деца, што повеќе помасано да учествуваат во тие фолклорни друштва, покрај тоа што ја учат традицијата на македонската народна музика и на македонските ора, сепак тука имат уште еден бенефит, тоа е дружењето меѓусебно, една позитивна социализација и секако и шатање нели по диаспората. Доста меѓународни патувања, стекнување на пријателство и иностранство, да, токму. Но и запознавање на традицијата на Македонија, што е најважно затоа што преку тие ора и преку таа традиција ја чувствуваме Македонија, тоа е факт. Гледаме многу млади, насмеани, прекрасни лица. Ова не се најмалите велите од ансамблот? Токму така, значи има и помали од овие тука што се денеска присутни на оваа емисија. Значи тука имаме од 8 до 14 години наши членови, значи имаме и помали членови од 4 години, што за прв пат зачекоруваат во нашиот ансамбл. Може да се похвалам дека располагаме со бројка околу 200 членови, поделени во две игрорни групи, тука во Ризари и во Зрноци. Од кога постоите како друштво? Па нашиот ансамбл датира од далечната 1974 година, значи скоро 50-ти години успешно го негува изворниот фолклор од Осоговијата, значи е символ на македонската култура, каде што успешно ја представуваме со низа настапи низ Македонија и во странство. Од последното гостување во Везилка до сега, каде се прошетавте и каде ја представивте македонската традиција? Во последното наше гостување беше при крајот на месец февруар оваа година. Од тогаш до денес имаме околу 50-60 на настапи. Секоја чест, за толку краток период успевате толку? Токму така, значи имаме 10 меѓународни и околу 15-20 домашни гостувања и настапи. Рече си на сите реномирани фестивали, фолклорни фестивали кои што се одржуваат во Македонија, а исто така имаме гостувано во нашите соседни земји, во Бугарија, во Србија, во Црна Гора, во Албанија, во Словенија и на други места. Според тоа што го видовме, според овој квалитет, верувам дека имате добиено и многу награди. Токму така, можам да се похвалам дека на детскиот фестивал за на детето во Бугарија го освоивме специјалната награда од 150-160 учесници, исто така на меѓународен фолклорен фестивал за деца во Тивот, во Црна Гора, освоивме пехар од 8 учесници земји од странство, значи како најдобри представници во нивните традиционални игри кои што се одржуваат таму во Тивот. Александар, ќе дозволите по трет пат доаѓате, малце повеќе да ве запознаеме и вас лично. Дали вие сте били играорец? Како вие станувате дел од ова ансамбл? Значи јас пред, можам да кажам, 12-13 години влегувам во ансамбл да ги менаџирам работите и досега успешно ги менеджирам и успешно функционираме. Значи, секоја година се подобро и подобро функционираме. Јас со нетрпение очекувам да ги погледнам, а верувам и ти спасена и гледачите, па да им одстапиме сцената на овие прекрасни млади играци. Уживајте, почитувани!